Градежните работи на последната делница од Три чешми до обиколница Штип се завршени, со што се комплетира изградбата на експресниот пат од Штип до Радовиш. Од денеска делницата Три чешми обиколница Штип е пуштена за сообраќај за сите возила под времен режим. И вториот аспект, навистина ми е драго што се реконструира и рехабилитира и помошниот пат на излезот од Штип, а секако и на барањето на граѓаните на Три чешми, на жителите на Три чешми, одговорив позитивно и заедно со сите тимови, инженерите од Јавното претпријатие за државни патишта, заедно со надзорниот орган, проектантите и изведувачите, се завршија сите овие пропратни постапки и денеска веќе на терен се работи исклучувањето во населеното место Три чешми од страна на Скопје, така што имаме уште едно решение за модерен, безбеден сообраќај. Вкупната должина на експресниот пат Штип Радовиш изнесува 40 километри и се градеше во две фази. Првата фаза од Штип до Бучим, која е во должина од 23,5 километри и во вредност од 48 милиони евра, додека втората фаза, делницата Три чешми до Штип југ и од Бучим до Радовиш, е со должина од 17 километри. Инвестицијата тежи 14,9 милиони евра.